Начинот на спроведување на инспекцијската постапка, како и правата и обврските на лицата кои се под инспекцијски надзор, се утврдени во Законот за инспекцијски надзор. Според законот, подобиена иницијатива за инспекцијски надзор, доколку таа ги исполнува сите оние критериуми и услови кои законот ги воспоставува, инспекторите од инспекторатите во рамки на локалната самоуправа треба да излезат на терен веднаш, а најдоцна во рок од 10 работни дена по приемот на поднесената иницијатива за инспекцијски надзор.